Со добивањето на уверенијата по завршениот прв круг од локалните избори, новиот градоначалник и членовите на Советот на Општина Кочани и официјално го започнаа својот мандат. Во салата на Советот, председателката на Општинската изборна комисија Марија Гоцева им честитеше на изборот и им посака успешна и ефикасна работа во исполнувањето на проектите и решавањето на комуналните прашања, што се од интерес на граѓаните. Порача дека тоа е нивна основна должност, затоа што со добивањето на функцијата се стекнали и со обврската да помагаат во развојот на општината и унапредувањето на условите за живеење. На доделувањето на уверенијата присуствуваа сите избрани на функциите, освен еден советник кој од оправдани причини не дојде на свеченоста. Потоа следуваше вообичаеното заедничко фотографирање пред општинската зграда. Да се заблагодарам и да им честитам на граѓаните на Општина Кочани кои покажа голем демократски капацитет и на едни фер и демократски избори јасно искажа својата волја. Бројката, резултатот е огромен, тој радува, меѓутоа и обврзува. Тоа значи, тоа покажува, резултатот покажува дека граѓаните од нас очекуваат резултати. Тоа нема да биде ни малку лесно и едноставно, бидејќи како што имав прилика за време на три недели кампања, во Кочани, во селата, во околината има многу нешта кои што граѓаните очекуваат да бидат направени и поправени. Тоа значи дека од денеска седнуваме и размислуваме како да ги решаваме проблемите на граѓаните. Реков дека има многу проблеми, сите одеднаш нема да можеме да ги решиме, меѓутоа обеќавам дека цврсто се зафаќаме за работа и граѓаните ќе ги дават приоритетите, а ние ќе ги решаваме. Илиев рече дека очекува коректна соработка со Советот на Општината, затоа што заедничка цел е да се создадат услови за подобар живот на граѓаните, поради што не очекува обструкции. При тоа најави транспарентност и отвореност во неговото работење, како и подготвеност за соработка. Своите мислења околу работењето на новата локална власт ги изнесоа и носителите на кандидатските листи, чии членови влегоа во состав на Советот на Општината. Прво, благодарност до граѓаните на град Кочани, благодарност до новинарските екипи што не следеа цело време во тек на изборната кампања, благодарност до сите кандидати од на Советничката листа од Социјалдемократскиот сојуз, благодарност до опозиционата ВМРО-ДПМНЕ, до независната листа. Значи, имавме многу убава кампања, убави избори, се надевам да ќе продолжим во тој стил, отворени према сите, значи, да направим општината отворена за сите. Би сакал да му честитам на градоначалникот, им честитам на советниците и да кажам дека ние во предходните 4 години, како партија која што беше на власт, заедно со градоначалник и со мнозинство во Советот, бевме конструктивни, работевме, заедно со нашите колеги и покажавме дека сме совет кој што заслужува да биде награден и да биде следен од граѓаните. ВМРО ДПМНЕ заедно со коалиционите партнери ќе продолжи во контекст на она што го теравме и во минатиот пат и верувајте дека ќе бидеме конструктивна опозиција и дека ќе го следиме секој чекор на градоначалникот и на советниците, односно на нивните програми и верувајте дека тука ќе бидеме во служба на народот и на служба на граѓаните. Се надевам дека ова е почеток на една успешна работа и соработка во интерес на граѓаните од општина Кочани. Честитки до изборот на градоначалникот и му посакувам исто така успех во работата. Апелирам да се посвети повеќе внимание на младите. Со ова не сакам да ги деградирам по старите генерации во општината, но апелот се должи на тоа дека ако сакаат да останеме овде, а не тие да бидат сами со штурците и чавките, мора да се посвети повеќе внимание на младите и младинските политики. По добивањето на уверенијата и започнувањето на работните обврски, советниците се договорија на 2 ноември да се одржи конститутивната седница, на која ќе се официализираат и координаторите на советничките групи, пошто официјално Советот ќе може да започне со работа. Првата работна средба на која ќе се разгледуваат прашања што се од надлежност на советниците е планирано да се одржи на 15 ноември. Во меѓувреме, новиот градоначалник Николчо Илиев влезе во својот кабинет и најави дека веќе од четврток ќе започне со исполнување на преземените обврски на новата функција.